Централното место на скромниот по големина, но исполнет со содржини штанд на Алфа Ромео беше резервирано за ексклузивниот 33 Страдале, со кој марката гордо потсетува на своето спортско педигре. А тоа без дискусија е преселено и во специјалната Квадрифолио Суперспорт изведба на Џулија, која располага со 520 коњи и моќниот Twin Turbo V6 мотор. Тонале за идната моделска година доби суптилни освежувања, главно во интериерот, а добра вест, барем за некои, е дека дизел моторот е задржан во понудата. Што се однесува до несудениот Милано, кој мораше да биде прекрстен во Џуниор, тој сега на располагање и во хибридна верзија со 136 коњски 1,2 литарски мотор. Французите пак повеќе се интересираа за неговата велоче електрична верзија со 280 коњски сили.